Поривот за авантура ги собра на едно место изведниците, велосипедистите, спортските федерации и љубителите на природата воопшто. Изминатиот викенд, тие во раскошната природа на територијата на општина Демиркапија, пулсираа во ритмот на позитивните вибрации кои се ширеа преку рекреативното спортување. Со нивното дружење го прославија шестиот роден ден на Интернационалниот фестивал за спортови во природа 2019. Те по шести пат ќе го одржиме Интернационалниот фестивал за спортови во природа. И денеска на програма имаме кратка велосипедска тура со посета на винариите Попова Кула и Вила Марија. Исто така за најмладите наши учесници од Демиркапија и Звидници организираме могли игри. Исто така имаме кратка хайкинг тура или пешачка тура до Света Петка по течението на река Бошава. Организираме, значи, на овој наш настан, значи, ги презентираме сите спортови кои можат да се практикуваат во Демиркапија. Значи, тоа е пешачење, планински велосипедизам, кајак и рафтинг по реката Вардар. Во организација на фестивалот се вклучи и општина Демиркапија. Целта на одржување на овој фестивал е преку промовирање на рекреативните спортови во природа да допринесеме за развојот на спортскиот дух и здравиот начин на живење. Преку практикување на разновидните спортски активности сакаме да изградиме мост на пријателство и заедништво, да промовираме мир и почитување на различностите. Од општината со најава, туризмот во овој дел од државата ќе се развива според мерките што ги предвидува веќе изготвената стратегија за оваа цел. Мерките кои ги предвидува ваквиот документ ќе се реализираат со финансиска поддршка од Агенцијата за развој на туризмот и од Швајцарската амбасада.